se ja možno i da vidi sekoja nedela, možda i sekoja skora nedela. Najmalo govim našu trenerku, imamo seminar tuka. Da li našite natrešni vrabotevi, da li profesori što ni se na neki način linkovi od strana, ili amerikanski profesori koji što o продължение от проект за ангажман на еминентни професори и доктори от Америка преко Министерството за здравство, ке дойдат тук още 4 години и ке имат практична обука с студентите от медицина еднаш месечно, всекако, това значи заключно со май оваа година завършува и тие ке имат во текот на нивниот престој секогаш еден семинар на актуелни теми. Тоа значи дека на некој начин сакаме да ве анимираме и да ве вклучиме во процеси во кои што ќе стекнете некое искуство, ама ке, она што е најбитната работа е да почнете да се вклучувате во научно-истражувачките проекти, во работата која што тука се одвива, дали во нашите лаборатории или во лабораториите на друго место што ни се партнерски и да створите конекции и линкови каде што ќе можете да се усовршувате, па ако треба и да се вработите во тоа. Она што ви го кажувам, голем дел сте од вас прва година, ама има и од погодните генерации, ако се сеќавате, е дека денеска не Европа, светов е големо село. Значи нас ни треба само линк кој што понатаму ќе ни овозможи развој во кариера. Застанавте ли на едно место, многу е тешко понатаму. Сакам да ви кажам и она што ви го кажуваме, бидете неконвенционални. Имате можности и преку Еразмус, и преку проекти, и преку самите да си најдете фондации сега огромни. Од Франкфурт до Штип денеска побрзо се стигнува, отколку од Скопје до Ѓорче Петров од аеродром, верувајте. Значи, картите се едни, конекциите се одлични, ги имате можностите, здравени, ги имате можностите сега што ние сме ги немале во наше време. Па ние, за нашата работа, за да најдеш еден престој обичен некаде, писма и писма нарака сме пишували. Апликација за стипендии и такви работи, тоа е невозможно веќе. Сега имате се. Гледајте да се вклучите во тие сегменти што ви ги нудиме и што ќе ви стојат на располагање. Ако најдете вие, професор од Америка или од Европа, било кој, кој што ќе биде тука и кој што ќе ви овозможи престој на неговата институција тамо, знаете вас дека кариерата ви е трасирана. Дејан Соколовски е моментално во Германија еден од најдобрите студенти на медицина, најдобрите 10 сигурно што дипломирале, заедно со Марк, најдобра позиција. Дејан е еден само тие што сакам да ви кажам, тие уште не дипломиран, веќе му обезбедија позиција за него. Човекот се усовршува, човекот нас не представува овдека како институција дека сме сериозна, дека не сте било кој што ќе излезите тука и ќе си го реши животното прашање за секогаш. Ова што го знаеме ние, тоа искрено ви го даваме, тоа е овие работа. Тоа го знаеме. Е сега треба да се вклучите полека полека едно по едно во проекти во кои што професорите можат да ги имаат со вас, во кој што вие средства ќе земате од универзитетот токму за вакви работи, обуки, воркшопови, семинари, конгреси. Имате проекти што некој друг ги носи преку Министерството за здравство, сега има подпишано уште 4 години со тие американците, каде што ќе можат да ве вклучат, каде што ќе можете стипендија да добиете. Заклучно со минатата година, значи имаше огромен број на стипендија Германија што ги даваше за нашите студенти. А не, кој е тука Андонела, кој се тука што искористија други, Вики, значи тука имаме најмалку тројца четворица. И гледајте тие работи да ги искористуваат. Освен овој семинар, на крајот на октомври, почетокот на ноември со професорката Ленче Милошева, со професорката Кнегиња, ќе имаме уште еден мини семинар од областта на невронауките. Јас ке имам едно така интердисциплинарно предавање на неврорауки, една чиста нема, ама ке видите дека овдека со оваа техника нешто може да се работи. Потоа има симпозиум, еднодневен или дводневен, за
альтернативна традиционална кинеска медицина во декември на која што добро и вие да учествувате. Со постои ќе има професори од таа браша, од Кина се тројца дојдени, ќе има некои од соседството, Осумбина, меѓутоа вие со постои да земете учество, да видите што друго се работи. После има за наноматериали во февруари или во март, исто интердисциплинарен конгрес, па да видите како наночастичките, кои што се материјали на иднината, можат и во фармацијата и во медицината да се применуваат. И година во септември имаме Европски конгрес на физиолози, тука што ќе се одржи. Значи, најмалку три дешавки имате, и ова што ви го кажа, сметајте секој две недели, или некој од нас, или некој од страна, ќе имате семинар во кој што ќе можете да се вклучите и да видите што е ново, што е интересно, што се тековите, што треба да следам, кај да аплицирам, со кого да работам. Ова денеска е нешто што ние го работиме, волтаметрија, доаѓа од волт амперметрија, електрохемиска техника, физичка хемија, која што на некој начин е една од најупотребуваните техники, најтешка за сваќање, меѓутоа најапликативна. Ако видите вие дека целиот тој експеримент, сега овој што овдека се изведува, во кој што ништо не ви е јасно во моментов, се изведува во една чаша во која што ја можам да имам и лекови, и ДНК, и протеини, и ензими, и клетки, и сето тоа да го правам инвитро експеримент овдека и да донесувам релевантни податоци и за фармацијата, и за хемијата, и за металургијата, и за медицината, а кошта 2.500 евра целиот тој сета, тоа значи без пари правите наука. Е, тоа е уметност. Тешкото е што ова да го разберите, и баш така се погоди сега, што све значи, ќе видим уште какво се покомплицирано може да биде, е нешто за кое што треба да имате стварно добар учител. Јас сум ги имал и во Германија, и во Португалија, и тука во Македонија, и сум дошол до некој ниво каде што можам се надевам на лесен начин да ви презентирам на разбирлив што се оваа техника може да ви послужи. Електрохемијата, значи, ви е една од подрачјата на физичката хемија која што се занимава со трансферна помеш помеѓу два конектирани системи. Дали се тие помежи електрони или иони, не е важно. Важно е да има потенцијална разлика, односно, на едната страна да имам помеш со повисока потенцијална енергија, на другата, од другиот медиум, кој што е нормално соединен со овој, да имам помеш кај кој што оваа потенцијална енергија од повисоко ќе може на пониско ниво да се пренесе. Првите електрохемиски експерименти, во суштина ви се овие на Волта, кај што тој видел дека која ќе ја добри ногата на жабата која што телото, главата е била одделена од телото, со два, со еден метал на две различни страни, тој видел, гледал контракција. Тие мислеле дека се работи на некоја нова материја, се работи фактички само за едно. Имаш разлика во потенцијали на двете страни, значи на тој метал, и затоа, како резултат на пренос на количество електричество, низ електролитот на жабата доаѓа до контракција на мртвите на нозете на мртвата жаба. Тоа ли е првиот електрохемиски експеримент за кој што Волта дал некое грешно објаснување. Меѓутоа денеска дишењето ви е процесот кој што е чисто електрохемиски процес, а тој процес на оксидативна фосфоридација што се изведува во внатрешната митохондријална мембрана е круцијалниот процес што ни овозможува енергија, односно претворање на храната во енергија, каде што имаме трансфер на електрони помеѓу овие протеински комплекси ензими 1, 2 и 3, ги знаете кои се, и каде што имаме трансфер на протони помеѓу двете страни на митохондријалната мембрана, а крајниот ефект што е? Редукција на кислородот до вода и креирање на аденозин трифосфат, чие што одделување на една група фосфатна ни дава АТП, фосфатна група и енергија во форма на топлина. Е, таа е топлината што цело време ни е потребна како енергија за одржување или за поддржување на сите процеси во нашиот организм. Без нејзе ниту ензимите ќе функционираат, ниту метаболизмот ќе се одвива во насока во која што сакаме. И сето е тоа одлично.